Преоредувањата во Основното училиште „Исмаил Џемали“ во Гостивар се завршени. Реновирана е фасадата, обновено парното греење, поставен е систем за затоплување во спортската сала, опремен е нов кабинет за информатика. Градоначалникот Невзат Бејта задоволен од новиот лик на училиштето. Овде е еден добар примерок кај што инвестираат и нашите компании од нашиот град, општината и самите вработените учители, пошто имаат голем љубов кон своите деца и родителите и кон своето општество, имаат работено сам, само материјалите ги имаат донесено компаниите и финансискиот дел го имаат направено општината. Ова е еден добар примерок како се соработува со директорот, со вработените, со компаниите, со општината и централната власт. И мислам дека Основното училиште „Исмаил Џемали“ е еден добар примерок како треба да работат и другите училиште, да се ангажираат и самите професори што работат тука, пошто најголемиот дел на својот живот го поминуваат во таа училиште и да докажуваат дека имаат љубов кон своите деца, имаат љубов кон својата работа, кон родителите, кон своето општество. Минатата година премиерот Никола Груевски свечено ја предаде во употреба спортската сала во Основното училиште „Исмаил Џемали“. Наставата овде се одвива на албански јазик, а ја следат 1100 ученици.